На Бентли Бентајга Спид му требаат помалку од 4 секунди да стигне до 100 километри на час, но на работниците во фабриката во Кру вкупно 127 часа, односно 16 дена, да го направат. Обработката на дрво за внатрешноста трае 10 часа, а кожата 8. Таа се сече ласерски, но се шие рачно. 12-цилиндричниот мотор од 635 коњски сили се склопува од 294 компоненти, за што на тимот од 30 луѓе им требаат 13 и пол часа. Боењето на каросеријата во некоја од 87-те нијанси е со роботи, а полирање се разбира рачно. Целиот процес трае 24 работни часа. Возилото на монтажната лента, која ја опслужуваат 230 работници, поминува 19 часа. Најмногу од времето се троши на проверката на квалитетот и тестирања, вкупно 52 часа и 30 минути. Сето ова се одвива во супермодерната фабрика, која е карбон неутрална и дом на Бентли од 1946 година.